Добар ден, ученици! Вие се наоѓате во училница по македонски јазик. Јас сум наставник Весна Анđелевска, предавам македонски јазик во Основното училиште Лазо Ангеловски Скопје. Денес ќе зборуваме за паралелна рима. На овој час ќе научите да знаете да ја препознавате паралелната рима во поетската творба и да знаете да ја применувате во своите лични поетски творби. За да ја сватите важноста и улогата на римата во поетски текст, да се потсетиме на лириката како литературен род. Лириката како литературен род се карактеризира со сликовитост, која се доловува преку стилските фигури, визуелните и аудитивните елементи. Емоционалност, која што се доловува преку лирското јас, и музикалноста, за која што римата има многу голема важност. Римата всушност представува гласовно, може да биде целосно или не целосно совпаѓање на исти слогови на крајот од два или повеќе стиха. Има неколку видови рими. Да спомнеме дека римата е важен елемент во лирската творба, бидејќи ја зголемува музикалноста, сликовитоста и емоционалноста на песната. Ние во претходните оделенија учевме за видови рими, но според местото на акцентот. Тогаш рековме дека имаме машка рима, кога се римуваат едносложни зборови, ред, блед. Женска, кога се римуваат двосложни зборови, дамнат, пламнат, љубам, губам, младост, ладост, даат, клад. И дактилска рима, кога се римувани трисложни зборови, например убавина, лавина, завивање, откривање. Постои уште една поделба на римите, а тоа е според местото на римата во строфата. Според оваа поделба, римата може да биде паралелна или рамна, вкрстена и обградена или гушната рима. Паралелната рима ја има во строфите кога се римуваат првиот и вториот стих и третиот и четвртиот стих. Ако стиховите ги обележиме со буквите А и Б, шематски тоа би изгледало како АА, ББ. Еве пример за паралелна рима. Цветови луѓе, луѓе цветови. Ке населиме сосем нови светови. За да го освоиме цел свет идеме, пријатели, ништо друго да не бидеме. Гледате дека тука се римуваат зборовите цветови, светови, идеме, бидеме. Крстена рима е кога се римуваат првиот и третиот и вториот и четвртиот стих, или шематски АБ, АБ. Еве и пример за вкрстена рима. Везилке, кажи како да се роди, проста и строга македонска песна, од ова срце што со себе води, разговор ноќен во тревога бесна. Гледате дека тука се римуваат зборовите роди, води, песна, бесна. И обградената рима е кога се римувани нели првиот и четвртиот и вториот и третиот стих, или шематски тоа би изгледало како А, Б, В, А. Еве пример за обградена или гушната рима. Светка, зимски мраз по улиците. Снегот од кровови обвиснува во мразуци. А што ни смислува ке кажат допрва капавиците. Гледате тука дека се римуваат зборовите улиците, капавиците и обвиснува, смислува. Еве една поетска творба, Старо училиште од Стојан Тарапуза, во која што е запазена, односно употребена правилна паралелна рима. Што значи правилна рима? Тоа е дека ја има во сите стихови од песната. Денеска тагата да ми ја сватите, едно старо училиште ги затвори вратите. Се разжалости, оневесели, зашто детската врева од него се пресели. Без неа лицето сосема му огрубе, штама го зави и оглуве. Стана гнездо оставено, во ветрови дланки заборавено. Денеска болката да ми ја сватите, едно старо училиште ги затвори вратите и со молк се збогува од учениците, што ги полнеа со живот училниците. Гледате тука дека сушно се римуваат, нели, во парови зборовите,
Shvatite, vratite, oneveseli, preseli, ogrube, ogluve, ostaveno, zaboraveno, shvatite, vratite i učenicite i učelnicite. Sada proverite vi sami koliko naučite od ova prezentacije i od ovog čas. Evo vi domašna zadača. Vašата zadača je da ги пронајдете стиховите во кои е употребена паралелната рима. За тоа ќе ви послужи поетската творба Црвена од Коста Брашевиќ. Ви благодарам на вниманието и довидување.